Дедо ми имаше обичај да раскажува за Втората светска војна, а некако најдрага и најпоучна приказна која ја раскажуваше по стотина пати му беше онаа за забарот Сретко. Сретко не бил забар, повеќе ајван доктор, ама некаде пред војната се прочул по вадењето заби со клештата што му ја донел некој од Белград, како и по новиот семоќен лек што се шприцал во задникот и кој помагал при полни болести, црвен ветер, грозница и туберкулоза. Но ја намалувал смртноста од инфекции за цели 90%. Малиот бел прав бил наречен пеницилин. Сретко го шверцувал од Софија и го давал по некои свои находение на сите кои имале зорт, нели, по скопски кажано ова. Некогаш наплаќал, некогаш не. Но дошла војната и многу луѓе немале можност да појдат на лекар, па Сретко бил единственото решение во градот. И бугарите како власт почнале да доаѓаат кај него. Но гледајќи го зголемениот зорт кај граѓаните, Сретко почнал да ги молзе, да ги цица нивните пари. За секоја преврска, мала интервенција почнал за една инекција пеницилин да наплаќа десеткратно повеќе, богатејќи се на маката на луѓето, нели? Станал арогантен и безобразен, барал да му се плати однапред, независно што многу луѓе починале од искрвавување по неговите стручни интервенции. Бугарите за ова му гледале низ прсти, затоа што нив, нели, ги лечел бесплатно. Дури на еден бујан од Пловдив и пари му дал за да му фати врски кај генералот на армијата, кој бил познат по тоа дека земал по 1 лев на секој лев поминат низ раце на македонските трговци. 1 лев за него, еден за генералот. Ова нешто ви звучи, нели, и познато од нашата денешнина. Но, да се вратам на приказната. Сретко аздисал и тоа така траело до 1943 година, кога бугариве попиле кроз ше од нашиве партизани, но Сретко се снашол и со германците, иако со нив малку потешко му одело, бидејќи кај нив одсекогаш владееле некои, нели, германски правила. Арно ама завршила војната и Сретко бил среќен како воен профитер, многу луѓе отишле јабана, но тој немал никаква одговорност. Па војна е мајката, вонредна состојба, секој се снаоѓа како знае и умее. Е, ама не било баш така. Новата власт, овие партизаниве кои дошле, не цицале весла. Откако го заробиле бугарскиот генерал познат по едно левче за у џепче и го обесиле на првата водњанска цреша, неколку граѓани од Скопје го посочиле Цветко дека во војната се збогатил ко приватна болница сега во 2020 година. Сретко ко Сретко, пробал да ги лечи и партизаните од сифилис, пробал да даде, нели, овај, половина од се што имал, пробал се и сешто, ама ретко кој партизан имал сифилис, а мито не се земало, а за се и сешто добил квалификација воен профитер и бил обесен до генералот на црешата со одземање на целиот стекнат имот. Така кажуваше дедо ми. А дедо ми, да ви кажам, беше за верување. Имаше 10 ордени тамо за храброст и народни заслуги. И велеше: „Онаа власт која ќе овозможи докторите, болниците или тие што се задолжени да помагаат на луѓето во вонредна состојба, војна, поплава, епидемија, да се збогатат на маката на тие луѓе, додека тие луѓе умираат, треба заедно со сите други воени профитери да завршат пред стрелачки вод за само еден изгубен живот.“ Еден живот е важен, велеше дедо ми, само еден, и за него треба да бидат казнети. Приватните болници во оваа наша вокојебина изгледа дека профитирале за време на пандемијата со ковид преку 100 милиони евра. Не примаа болни без аконтација од 12.000 евра, а умреа 6.000 луѓе досега. Поголем дел од времето беше прогласена вонредна состојба. Излажаа дека ќе ја отстапат Мала Богородица за лечење на државното здравство, ама ништо од тоа. Со нив профитираа и лабораториите за проверка и тестови на ковид-19, која секаде низ Европа беше бесплатна и се делеше на народот. Државата се ова го овозможи. Народот собираше пари со СМС пораки и бевме сведоци на многу агонии и смрт преку социјалните мрежи. Многу другари и пријатели ни отидоа. Некој треба да одговара за ова еден ден и да помине исто како оној Сретко од приказната. Ако може Порше, Фейсбук, Елон Маск да ги плаќаат своите милионски казни на државите кога ќе се огрешат од законот, може и приватните здравствени институции истото да го прават. Во 2020 не правеа профит. Повеќе тоа беше данок во животи и данок во крв. Така е по сите меѓународни конвенции. Само се чека сега некој друг да повлече некаков потег во врска со ова. Да повлече потег некогаш, било кога, еден ден, некој со срце на партизан.